Фотографирање 500 денари, видео снимка 1000 денари. Лавина од реакции во јавноста и на социјалните мрежи по одлуката по Вардариската епархија да воведе нова давачка при користење на верските објекти за венчавки, крштевки или за погреби. Од тука се отвора прашањето, дали останатите епархии во Македонија ќе воведат наплата за снимање и фотографирање во црквите за време на семејните манифестации. Одговор побаравме од Преспанско-Пелагониската епархија, кои рекоа дека станува збор за интерна одлука на Повардарската епархија, која не сакаат да ја коментираат и немаат став за ова прашање. Нови давачки сега за сега кај нас нема, беа јасни од Битолската митрополија. Новата давачка на Повардарската епархија нанозе ги крена сопствениците на фотостудијата во Велес, кои открија дека тие претходно со години плаќале по 100 денари во секоја црква во градот и за секоја свадба. Сега јавно порачаа дека немаат намера да и плаќаат по новиот тарифник на епархијата. Сопствениците на фотостудијата во Битола се на страната на своите колеги од Велес, но велат дека сѐ уште не е време за кревање паника, бидејќи овде ваква давачка нема. Доколку Преспанско-Пелагониската епархија се одлучи на такво нешто, тие ќе бидат против тоа. Фотографско-снимателскиот еснаф од Велес веќе имале состанок со претставници на Повардарската епархија, но ништо не се договориле. Тогаш наместо договор добиле закана, ако не се прифати новиот тарифник, тогаш епархијата ќе распишала тендер и ќе си изберела фирма што единствено ќе го има правото да снима и фотографира свадби и крштевки. Според образложението на епархијата, парите им ги наплатувале за одржување на црквите и поради потрошувачката на електрична енергија, во смисла на вклучување на рефлектори, полнењето на батериите што ги користат снимателите за фотографските апарати или камерите, додека ги снимаат или фотографираат младенците и чинот на венчавката.